Безобразен и дрзок хулигански напад е извршен врз споменикот на евреите во Штип, и тоа токму на денот кога пред 83 години фашистите депортираа 535 штипски евреи во логорот на смртта Треблинка во Полска. Расфрлани, искинети букети цвеќиња, искршени и расфрлани остатоци од овие букети по целата површина пред споменикот е резултат од дивеењето на лице или група на лица. Според првичните неофицијални информации кои што ги имаме, а и според очевидци, овој немил настан со кршење на жардинерите и со расфрлање на букетите цвеќиња тука, односно хаосот што е тука направен, е направен во текот на синоќешните, односно вечерните часови. Хулиганскиот чин наиде на остра осуда од граѓаните на Штип. За осуда е, ама не, тоа не е дозволено и не е добро. Тоа е неопростиво. И треба да се пронајдат кои се, да се казнат како тоа може. Тоа никош не е правено до сега. Без разлика кој е, шо ме бутнато му е тоа, треба и него да го бутнат. Па со осуда, меѓутоа што да му правиме се? Нешто не можам тоа како да ти опишам. Тоа е крајно несериозно, тоа е крајно, немам коментар. Само пред неколку дена, тука пред споменикот, букети цвеќиња беа положени од повеќе делегации во знак на сеќавање и одбележување на еден од најтажните датуми од штипската и македонска историја. Инаку, ова не е прв ваков хулигански атак врз споменикот. Пред неколку години поединци ја искршија менората, верскиот еврејски символ.